Јашар, имаш ли ти мало време за мене? За тебе не мало, имам време колку сакаш. Што мака имаш? Ај, кажи да видам. Абе, да ти кажем право, ја имам женска. На специјализација у Београд. Па сакам да ѝ пишем едно писмо сега за Нова година. Ама да ти кажем право, мене ич не ми идат зборови. Е, си дошол на право место. Ја колку писма сум пишел на женски, ти влакна немаш у главата. А многу влакна имаш, да. Ајде, пиши сега. Ајде, пиши. Ајде. Е. Што треба? Знаеш колку има сатот? Да, знаем. Ајде, кажи ти. Кажи, да пишем. Пиши сега. Ајде. Трај, пиши сега. Ајде. Свите смо добро. Здраво, живо, исто како порано. Добро. Само умре Трајче комшијата. Остани со здравје и едвај чекам денот да ти видим. Кога ќе дојде да ти цунуем мало, да ти преем лезет. Те сака твој Јашар. Јован. Да бе, дај, ти си Јован, јас сум Јашар, извини, ајде сега. Пиши понатаму. После? После сакаш да ѝ пратиш мало паре? Како да ѝ пратим, бе, дуќан? Никој не ми влезе у дуќан. Кај ќе најдем паре? Ако, пиши ПС. ПС? А што значи тоа ПС? ПС значи пази сега. Колку пари си сака да пратиш? Па, 50 евра. Абе, пушти срце, пиши 100. Ај, ќе пишем 100. Пиши, сум сакал да ти пратим 100 евра, Добро. Ама касно ми текнал. Сум затворил пликот. И ќе ти пратим у наредно писмо.